Почитувани граѓани, навременото и квалитетно одбележување на хоризонталната сигнализација на улиците во Велес е многу важно за безбедно одвивање на моторниот сообраќај, но и за безбедно движење на пешаците, особено децата преку пешачките премини. Пред две години, градоначалникот во заминување Марко Колев направи скандал со набавката на машина за одбележување на хоризонталната сигнализација во вредност од 2.596.000 денари или 42.211 евра. Таа јавна набавка предизвика голем интерес во јавноста. „Продавам тракторче од 45.000 евра само за градоначалници“, беше напишано на градскиот пазар во една герила акција. Скандалозната јавна набавка на тракторчето, по за три пати поголема цена од слични такви во општините Центар и Илинден, служи за потсмев во повеќе медиуми. Државниот завод за ревизија објави дека јавната набавка е проблематична. Но, почитувани, тоа не е се. Потоа општина одлучи тракторчето за одбележување да му го отстапи на јавното комунално претпријатие Дервен, иако Дервен не е регистрирано претпријатие за таква дејност. Ниту пак има стручни лица кои знаат да ракуваат со машината. Затоа јавното комунално претпријатие Дервен и ден денес машината ја изнајмува на приватен човек, фирма, без ниту еден вработен, која пак хонорарно ангажира вработени во општината за да ги одбележуваат улиците и тротоарите. И сето тоа, почитувани велешанки и велешани, на нашата и ваша голема штета. Затоа што пренесувањето на обврската од еден на друг, па на трет, значи зголемување на цената, што сите ние на крај ја плаќаме со пари од буџетот, кои се наши заеднички пари. Конфликтот на интереси на вработените во општината исто така не е за занемарување. За ваквото неодговорно, недомаќинско и нечесто однесување, градоначалникот Колев и членовите на Советот од ВМРО-ДПМНЕ мора да бидат казнети на престојните избори. По бројните скандали, непотизмот при вработувањето и нарушувањето на угледот на општината од страна на ВМРО-ДПМНЕ, јас, како градоначалник, и членовите на Советот од СДСМ, со висок интегритет, со стручни, компетентни кадри, со чесно и одговорно работење и со домаќинско трошење на парите од буџетот, општина Велес повторно ќе ја вратиме да биде општина за пример, една од најдобрите во Македонија.